Најпрвин би сакал на сите ветерани да им го честитам големиот јубилеј, 70 години постоење на Културно-уметничкото друштво Мирче Ацев Прилеп и доделената награда третоноемвриска плакета за нивното дејствување, играње, пеење и свирење низ годините во КУД Мирче Ацев Прилеп. Како што кажав, годинава е посебна чест и задоволство што веќе прославуваме 70 години постоење на друштвото. Формирано е во далечната 1947 година, во месец април, на иницијатива на тутунските работници вработени во тогашниот државен монопол. На почеток биле три секции, фолклорна, пејачка и драмска секција. Од драмската после произлегол Народниот театар Војдан Чернодримски Прилеп. Инаку, друштвото веќе работи и делува, како што кажав, долги 70 години. Годинава, мислам, достојно го одбележаваме тој јубилеј. Инаку, Културно-уметничкото друштво во своето постоење има одржано многу, многу концерти, да не речем на сите континенти, меѓутоа, освен во Америка, на другите континенти сегде гостувало. Низ друштвото поминале безброј, безброј играорци, свирачи, играорки. Штета што никој од почеток не почнал да води некоја евиденција за нивниот број. Меѓутоа, сигурно претставува со илјади бројки, да не речем три, четири, може повеќе илјади. Во друштвото поминале и реномирани естрадни уметници, како што е Блага Петреска, Ѓорѓи Желчевски, Елена Велеска и ред други, Захаринка Милошевиќ и ред други кои своите први чекори во играњето и пеењето ги направиле во нашето културно-уметничко друштво. Е користам приликава да се заблагодарам на сите физички и правни лица кои со своето несебично делување, материјално или нематеријално, го помогнале културно-уметничкото друштво за да опстане вакво какво што е. Посебно истакнувам благодарност и до родителите на сегашни, односно идни генерации, кои исто така ни даваат голема поддршка да опстаниме и да дејствуваме пак и понатаму. Јас сум член на Културно-уметничко друштво од 1982 година. Ова година ми е конкретно мене јубилејна, правам 35 години во ова друштво и сѐ уште сум активен, сѐ уште играм, а ме држи љубовта кон фолклорот и желбата за играње. Можам така, еве, да одделам некоја, конкретно од 97 година гостувањето во Германија, Франција, Белгија, Данска. Исто така 2000 година во Мароко, Казабланка, Африка. И како што реков, сите турнеи се прекрасни, сегде убаво сме поминувале. Можам да кажам дека сме задоволни од младите, има прилично доволно деца, еве, и самите можете да видите дека зад мене идат доста мали деца. Го негуваат, мислам дека ќе продолжат и тие традицијата, дека ќе бидат влюбени кон фолклор и музиката. Со нашето членување во друштвото и сегашните членови, се гледа дека фолклор е доста застапен во нашиот град и со последниот одржан концерт, кој салата беше преполна до последно место, се докажува дека фолклорот сѐ уште кај нас е активен и имаме доста членови во нашето друштво, некаде околу број околу 90, 100 члена. Јас сум од постарите членови, ветеран во нашето друштво и сум горд што по моите стапки продолжија моите две деца, и черката и синот. Па јас во името на сите ветерани, некогашни играоци на Културно-уметничкото друштво Мирче Ацев, можам најискрено да му се заблагодарам на градоначалникот Илија Јовановски за третоноемвриската награда, како успех на нашите некогашни играња, дружења, освојување на награди на сите пет континенти што ги има постигнато друштво, едни од тие се фестивали ширум светот, на пример, награди има освоено во Ланголен, Англија, Овидео, Шпанија, Ница, Франција, Велика Горица, Загреб, Хрватска и многу други ширум светот на сите пет континенти.